Толку сме тројца? Да, Гоце кога ќе дојдем. Епа тоа. Се смените. Може да почнеме? Извинувам. Мислам дека сега сме спремни. Прво да ви посакам добар ден на сите и добро дојдовте и да ви се заблагодарам што дојдовте на оваа пресконференција денеска. Поводот, како што најавивме, престојното издание на The Festival, 16-то поред и второ во Штип. Она што од старт морам да го најавам за ова издание на фестивалот, за да ја оправдам и локацијата и сетингот денес како што го имаме на пресконференцијата, дека на моје огромно задоволство The Festival оваа година во Штип ќе се одржува во својот полн капацитет, односно со сите карактеристични дополнителни активности и содржини што ги носи фестивалот. Меѓутоа, на оваа пресконференција не е само тоа, не е само најавата на кампот и програмата, тука сме да го соопштиме целиот концепт на ова предстојно издание, што се не очекува на овогодинешното издание на The Festival во Штип. И со нас го чекаме да пристигне Гоце Сад, меѓутоа во прав момент, да. Меѓутоа како прав домаќин на овој фестивал во Штип, прво предност во изјавата ќе му дадеме на господинот градоначалник Иван Јорданов. Гоце победи. Само ако може прво Гоце да седне да имаме полесно вижење тоа. Добре дојде Гоце. Извинување до сите технички проблеми, ама Добро. Тука сме. Благодарам Катерина. Се слушаме, нели? Почитувани медиуми, најпрво сакам да се заблагодарам за вас, за вашето присуство на денешната пресконференција, да посакам добре дојде на организаторите на The Festival. Навистина ми е чест, задоволство и гордост што The Festival својот дом го најде втора година поред во Штип. Тој е доказ дека Штип е град на културата, град на уметноста, град на фестивалите и е навистина едно летно освежување за целиот исток и за нашиот град, затоа што The Festival ќе овозможи 3 дена во Штип да има и јадници посетители од целиот регион, не само од источниот регион, од пошироко, од надвор од државата, така да од локален економски аспект има огромно значење, но дополнителна вредност е самиот The Festival во Штип, затоа што шири вистинска уметност и култура. Нешто кое нам ни е предизвик и затоа ми е задоволство што еве втора година The Festival се одржува токму во нашиот град. Како локална самоуправа сме овде секогаш да дадеме подршка на уметноста, на културата. Тоа е нашата оправданост, така да посакувам да има одлична забава, добра дружба и позитивна енергија. Ви благодарам. Градоначалникот поради други обврски понатаму ќе мора да го ослободиме од присуството на пресот понатаму. Ви благодарам во секој случај што не достоите со честа да присуствувате на пресконференцијата и секако благодарност за поддршката на град Штип, на општина Штип за овој настан. Благодарам на вас. Нашите следни соговорници денеска се прво ќе го представам Огнен Стојановски, без В. Пијар на Пасворд продукција, меѓутоа и човек за себе Пасворд продукција, така да
човек кој што бил и зад логистичките концепти на организирањето на настани, продукцијата и така натаму, па дури и има замешано некогаш прсти и во програмските делови на аспекти на настаните во Пасфар. Овој пат неговата задача да ги представи новостите за Д фестивал број 16 поред, Д фестивал 2026 година, а прилично се обемни новите информации, повелевне. Да. Најпрво, добро дојдовте во нашиот Д камп. Се извинуваме ако ова не ви е природен сетинг за вакви пресконференции, меѓутоа ова ни е нас природниот сетинг каде што најмногу уживаме да креираме, да твориме, а тоа е во природа и да го создадеме она што ние сакаме потоа да го наречеме Д фестивал, односно фестивал што веќе 16 години се обидуваме да го направиме онака како што го замислуваме ние градот во градот, како што го велиме за 3 дена. Тоа е некоја инспирација од постарите наши колеги кои ги организираат фестивалите низ Европа, низ светот, Гластонбери или Похода или Зигет, и тоа што ние таму сме го виделе и увиделе е дека фестивалот е многу повеќе од само музика, дека за да направиш вистински фестивал ти треба 72 часа, ние интерно си го нарекуваме циркус, а она што Штип конечно за прв пат ќе може да го види е 72 часа буквално од секоја уметност, помалку или по повеќе. Срекни сме што можеме за прв пат во ова целосно издание да го представиме Д фестивал, затоа што сметаме дека ова е вистинскиот дух и енергијата што сакаме да ја прикажеме и покажеме на Штипјани, но и на сите македонски граѓани кои ќе бидат присутни во голем број за помалку од месец дена во Штип. Би сакал да започнам со едни големи убави вести, а тоа е дека благодарение на големата поддршка која имаме од нашите партнери и поддржувачи, годинава решивме дека Д фестивал повторно ќе ги отвори вратите за сите посетители и сите ќе можат бесплатно да ја проследат целата програма на Д фестивал. Ова одлука ја сметавме важна затоа што се наоѓаме во услови кога културата се наоѓа во една своевидна криза, во еден период на криза, и сметаме дека е многу важно да направиме сите што е можно повеќе за да застанеме на силни нозе, пред се преку поддржувајќи македонски артисти, преку давајќи на публиката да има допир до она што значи нова македонска музика, до веќе докажани македонски имиња, но исто така сите тие македонски учесници да ги споиме со она што значи светски джет сет, би го нарекол на музиката, и светски балкански джет сет, и на тој начин да направиме еден навистина квалитетен фестивал на кој што ќе можеме да се гордееме ние како организатори, меѓутоа Штип, целиот Исток и цела Македонија понатаму. Би сакал да им се заблагодарам на нашите партнери без кои не може да се оствари апсолутно фестивалот. Ќе започнам со општина Штип и целиот домакин лук што го добиваме од општината, за кој што сме многу благодарни, не само од општината како институција, туку и од сите граѓани. Дали да започнеме со Катерина го спомена логистичкиот дел, дали да зборуваме за институциите кои работат на чистотата во градот. Ние навистина тука најдовме еден дом на кој што сме навистина благодарни и се надеваме дека долго време ќе биде додека да ни дојде првата караница. Потоа Пивара Скопје, кои ни се долговодишни поддржувачи и кои повторно се со нас со целиот нивен асортиман. Ајкос, кои исто така долги години се со нас, впрочем како и повеќето од имињата на оваа листа, Мастеркард и Комерцијална банка, Македонски телеком, Ред Бул и Министерството за култура и туризам. Во овие услови на тежок период за културата сметавме дека е од исклучителна важност да поддржиме што е можно повеќе македонски артисти и нив да ги искомбинираме со она што го имаме како странска програма, со цел да тој микс од сите ние правиме еден микс и од жанрови и од енергии и од младост и од постари поискусни уметници, за да потоа го направиме она што го нарекуваме град во градот, или една наша фантазија за која што
живееме и како ние го замислуваме славењето на животот и како би сакале да функционира општеството па 365 дена ако е возможно. Би се префрлил на програмата, најпрво музичкиот дел, кој што верувам дека најмногу ги интересира сите. Меѓутоа, ние би сакал исто да напоменам дека голем дел од нашиот фокус е и на тие дополнителни активности кои The Festival ги нуди и го прават вистински фестивал. Што се однесува до музичката програма, можам да набројам имиња како Борис Брејча, Idols, DJ Premier, за кој што сме многу среќни дека го имаме. Гоце за кратко ќе даде малку повеќе осврт на тоа. Метал легендите, Distraction, нашиот хип-хоп татко на сите би рекол Страйк, заедно со Гоце ќе настапи на главната сцена на The Festival. Потоа Дупер, Телемама, од балканските звезди Јура Стубличи, група Филм, Констракта, Марко Настич, Кој, имаме гости од Мексико кои се фантастичен бенд Сорон Пепера, имаме македонски бендови Мал Милион, ке набројам само дел, Conspiracy, Fiction, Хајка, Кем, имаме локален штипски артист во името на Никарти, кој беше минатата година од The Festival, но сметавме дека повторно заслужува шанса во новото издание и во кампот на The Festival да ја представи својата музика. Повторно се враќам на балканските Хилсон Мандела, Леле и еве би затворил со едно женско име. Мислам дека новата надеж и звезда на македонската поп музика Тамара Стојковска ќе настапува на The Festival и Мал Милион други за кои што веќе 90% би рекол се објавени на страната на The Festival. Имам уште некои 10% што исто веруваме дека ќе предизвикаат интерес. Меѓутоа сите детали може да се најдат таму. Кога се однесува до она што го нарекуваме плоштар зона, односно тие дополнителни активности, најпрво би започнал дека во времето на одржување на The Festival ќе се одржува и светското првенство во фудбал, така што ќе имаме еден голем екран во кој што во паркот сите заедно ќе можат сите посетители да заедно ги проследат фудбалските надпревари тоа време. Мислам игра Хрватска, мислам еден надпревар Босна, така што ова искуство го имаме и од минатите изданија на фестивалот, дека за време на тие фудбалски надпревари е интересно што ние сме навикнати фудбал обично да е тензично гледање, а овде е баш едно спротивно и баш едно уживање да се гледа, особено што за жал ја нема Македонија, па нема може да се нервираме за тоа. Покрај тоа имаме базарџи од целата држава кои што ќе дојдат, ќе ги изложуваат своите производи, кои што ќе можат да ги набават сите посетители, рачни изработки, стендап, театар, имаме невладини организации кои што многу ни помагаат со она што се нарекува иднината на Македонија, односно желбата за тоа каква сака да биде Македонија, и низ 3 дена на The Festival ќе имаме еден Мал Милион активности, презентации, дебати или предавање кои ќе се осврнат на она што младите сакаат да го видат, како се чувствуваат и како можеме ние да одиме нанапред и како да го подобруваме, затоа што впрочем целата идеја на The Festival и фестивалите во целост, на славење на животот, има поента само доколку младите се чувствуваат дека имаат внатрешен порив за славење на животот, и нам тоа ни е главната звезда водилка веќе 16 години во градење на фестивалот. Не би должел, фестивалот ќе има 5 сцени, минатата година ги презентиравме првите две, главната сцена и Москито стејџот, кои се наоѓаат на помошното игралиште на градскиот стадион. Во просторот во кој што се наоѓаме, малку подолу, ќе се наоѓа така наречениот Smooth Stage. Чуваме една специјална локација за еден стејдж, тој е насловен по нашиот поранешен колега Панчо Shorty P Stage, и плоштард стејџот кој ќе биде исто во овој камп простор, кој што ќе биде едно игралиште за сите оние што имаат порив да се искажат низ ликовна уметност, низ сите други креативни активности кои ќе ги има на The Festival. Со таа автентична шареноликост на активности на The Festival, доаѓа фестивалот и оваа година, од 26 до 28 јуни, така тој викенд сме овдека.
Мислам дека имавме доволно време да му дадеме на Гоце да дојде до збив после трчањето наваму. Ти благодарам многу Гоце што не удостои со присуство на Јас се извинувам, имав пресконференцијата. судир со македонската полиција во Скопје малце. Класично раперство. Да. се шегувам за тоа, вака мене ми е многу мило што си имаме повторно во програмата на The Festival, не само ти, туку заедно со Страйк. Да, Страйк го објави во декември 4-тиот студиски албум негов. Така е. Соло, Ти ни така да ова е прв настап. Јас ќе те замолам да ни кажеш повеќе и за настапот на Страйк, за твоето учество на The Festival. Не може би за најавата на она што ни престои, меѓутоа ти си бил дел од програмата и низ изминатите години, па би ни значило и твоето гледање на овие настани од страна од аспект на артист. И морам да напоменам дека барем за мене името на Гоце Саф е и тоа како важен и релевантен балкански пандан на едно големо име кој ни доаѓа од светската сцена, DJ Premier, тука некаде сте, по продуцентските таленти. Така да ќе те замолам, може би само да ни кажеш збор-два за силната рап. Многу ми е драго прво дека на 26 имаме таква една хип-хоп прослава на The Festival. Значи после настапот мој на Страйк ќе го имаме DJ Premier. DJ Premier е еден од најлегендарните хип-хоп продуценти, ако не и најлегендарен. Човек кој е се уште активен, кој продуцира цело време. Минатата година извади 3 проекта нови. Последната турнеја со Alchemist што ја правя беше една од најдобро продадените хип-хоп турнеи, така да го имаме премиер баш во момент кога е актуелен. И многу ми е драго што ќе го гледаме на фестивалска сцена, бидејќи до сега не сме го гледале на фестивалска сцена, така да драго ми е што ќе одделам стејџот. Низ годиниве на ДФС поминувале многу хип-хоп имиња. Сум бил во различни комбинации, сум настапал и како диџеј и на главен стејдж и на Москито и на сите други стејџови, секогаш имало супер енергија. И се надам овој ќе ми биде прв пат во Штип. Минатата година не бев, па сега. Прв пат на The Festival, не прв Да. пат. Не прв пат во Штип на The Festival. Да. Така да се надевам ќе... А што е новоста што те прекина пред малку, се извинувам за Страйк, но че го спомна нови, го спомна Не, нови сакам да албум, кажам дека исто Страйк доаѓа со... ќе дојде и со класичен и со нов материјал. Во декември го издаде 4-тиот студиски албум, така да ова е прв настап од тогаш. посебен повод за сите фанови. Се надеваме ќе имаме супер вечер. Јас сум со многу позитивна енергија за целиот настан, така да Ти благодарам многу, Гоце. Сигурна сум дека ќе биде вечер за памтење и тоа е вечерта за отворање на фестивалот всушност.